Мене храната од секогаш ми била предизвик за анализа. Каде и да патувам, првата љубопитност ми е вкусот на тамошната кујна. Татко ми често пати знае да ми каже: луѓето јадат за да живеат, а ти живееш за да јадеш. И затоа како вистински зависник од вкусовите, овој пат ве водам во една поинаква потрага. Потрага по уникатниот вкус на храната во Македонија. На трапезите во Македонија, најголем дел од храната е речиси идентична. Ајвар, сирење, тавче гравче. Мусака, но велат неодолива за секој што прошетал низ чаршиските меани. Плескавица, кебаб. Yes, it's amazing. Thank you. Тавче гравче. Do you like тавче гравче? Super. Yeah, that's where we're going for the uviec. Yeah, it's very tasty, so we're looking forward to it. I'll get fat there, you know. Тие се задоволни, но знаат ли од каде доаѓа необично добриот вкус? It's just lovely flavors, very good flavors, you know. So Because it's very special and very good. I don't know, it's obviously delicious and it's great products, and then it's the whole experience as well. Yeah, they're great ingredients. Maybe different culture, different tradition? Yeah, it's always nice to try something new. Да, дали малата тајна на добриот вкус се крие во испреплетеноста на вкусовите од различните културни традиции. Многумина велат, тоа е зачинот создаван низ вековите како заедничка вредност. Љубопитноста ме води во потрага по тој пат. Сакам да откријам кого се ќе сретнам на патот на уникатниот вкус на македонската храна. Кога сонцето ќе замине позади Крчин, сенката што на источниот дел од дешот се спушта е часовникот за стадото. Секогаш на време да стаса пред темнината. Овците и козите сами си го знаат патот до... Па сами го знаат теренот и го знаат времето на Тачно кога да се приведат. кога треба да се приберат. Илмија со задоволство ме пречека за да ми долови детали за мојата приказна. Претежно овие кучињата со нив и немат проблем. Ова е летната резиденција на... Ова е преку зима, А зимската? зимската. Преку лето идеме горе на Испаша. И таму остануват и навечер. Да, остануваме тамо некои 100 дена. А и опасноста од диви живот не е поголема таму? Поголема е опасноста од Вие сте дивина. таму на зима? Нон-стоп, 24 сати. Имате овчари? Сами претежно. Сами одеме. А немате, не користите услуги на овчари? Нема, не иде ова стока више изумира, готово. Добро, не доаѓаат овчари? Не доаѓаат. Зошто? Па поче бегаат за странство и никој не седе 24 сати. Не е исплатливо да се биде овчар? Па не им е исплатливо, нами исто не ни. Мораш да... Како тоа ним не е исплатливо, вас не ви исплатливо? Па не исплачат, тој ми е да му даеш 200 евра, тој може да горе по странство зема 1000 евра за месец. Добро, овде колку бараат овчарите за... 500 евра. 500 евра? 500 евра. Испод 500 евра овчар немат, иначе претежно од Албанија земе. А кој најчесто се овчари овде во регионот и кои македонци, албанци или... Албанците. Другите? Не доаѓаат си оден на горбет во странство, не идет и теа. И мораш сами да обстануваш. Фамилиарен бизнис и теа.
И така, постигнувате ли барем? Па простигнуваш, мало час умориш, али мораш. Како функционирате вие овде во... Абе, ние функционираме добро. Мало со пласманот е, нема откуп ни на јагнето, нема ни на волна, ни на сирење. Сами мораш да бараш купци. Произведувате многу? Абе, не теа шо е, околу тон сирење, ама мораш сам да Да бараш бараш пласман. И пласман. како се снаоѓате, кај барате пласман, на кого? Па пласман претежно го даваме в село, на горбечиите и така. Од мојот домакин разбрав дека за него многу поважни се животните проблеми. За предрасудите тој воопшто и не троши време, ниту енергија. Но мене ми е важно што во рецептот за добриот вкус додадов едно парче од неговата традиција. Сега одеме да ги молзиме козите. Сирењето на Илмија од Требиште ќе заврши и на нашите трпези. Молзењето е на вечер и на сабајле, секој вечер, секој сабајле. Секој вечер, секој сабале до декември. Колку млеко е од овие 7 кози имате? Па сега намалено е. Иначе преку лето 8 кила до 9. Мислите дека јас ќе можам ова да го работам? Како? Може бе. Можеш, сакаш да пробаш? Да пробам? Сега веќе ти извадам, сега. Ела, Маријан, пробај. Ајде да видим. Ајде. Слабо ми идеме. Себе горе. Стегај, стегај. Стегај, ама. Абе, добро, техника е точно. Ќе тргне. Ќе трне, морат да трне. Кој најчесто купува сирење, млечни производи, јагнини од кај вас? Сирењето, гурбечиите, претежно. Важно ти на кого би го продал, дали е македонец, албанец, муслиман, христијанин? Нема врска. Ја иначе продавам и во Бигорски манастир. Сирење. Со бигорчани како сте? Добро, стојам. Добри се монасите? Добри се. За Великден теа ми е традиција обавезно јагниња. Ви прифаќаат, иако сте вие муслимани, така? Да. Нема никаков проблем? Нема никаков проблем. Тие идат овде. Нема никаков проблем. Денес од Галичник до река се слуша само за добриот вкус на млечните производи. Галичкиот кашкавал најчесто завршуваат во Германија. Во Германија. Германија. Ние можеме само галичкиот да освонуваме овде, Македонија. Доаѓаат македонци, албанци, турци од ке вас колку купуваат тоа? Доаѓаат. Без разлика или македонец или турчин или албанец, без разлика тоа. Кој дошол, добре дошол. Ја не знам колку бев успешен во процесот на прибирање на млекото, меѓутоа сум во принцип голем гурман на сирењето, особено на козјето сирење. Ти благодарам што одвои време да... Ви благодарам и вас. Ние ќе дојдеме повторно да... Бојрум, добре дојдени А сте. и напролет. Напролет обавезно да ми дојдете. Со добро сирење, велат, оди добар ајвар. Следнува мојата потрага по заеднички вредности, се приказните од соседството, за вкусот на храната, за добрата храна, за традициите. Останете, следува интересна приказна. Добар ден. Добар ден. Здраво, јас сум Маријан. Ангела. Здраво, Магдалена. Така? Да. Ангела е од Албанија, Да. Магдалена е од Македонија. И вие двете заедно ќе правите ајвар. Ајвар. Ние на Албанија не правиме ајвер, не печем такви пиперки, само можем на трофија да оставам такви рани пиперки и... Меѓутоа овде заедно двете функционирате во... Та ми е дружка, пријателка, многу ми е блиска. Си работим двете зимници и всичко се дружим и убаво с неја. И си разменувате рецепти за тоа Да. кој како... Да. И така е повкусна храната? По-убаво. Поубаво, е? Да, кај имаш дружки още по-убаво. Може ја малку да подработам? Може. Ова до кај е, брат? Колку време ќе ни треба? Ми за ајвер зависи пиперки. Колку роба имаш, толку ќе работиш. Колку трае еден процес, цел ден? Ако имаш, може и 2 дена. Ако имаш многу пиперки, Ќе ме биде мене вака за правење ајвар?
Ами не знам, ти ки А? знаеш, ти си от тука, Па, мога да ти видя. Па по она што сега го правиме. Ами вака. ако не можеш, ние ќе те научим селски. Направили температура на печката. Пиперот да не го изгореме. Нема. За да изпадне повеќе ајве. И ќе биде, По-вкусен, да. ако го изгореме нема да биде вкусен. По-нема да биде вкусен. Што се става друго во еверот? Пателџан, оставам одри пателџан и печем там на електричниот шкор да нема многу црни, почисти На да се. фурна се лупе, кога е свеж, го ставаме на тепсија, го тураме на фурната, кога ќе умекне, после оде на машина, го мелиме, заедно со Почистите. пиперо, откако се излупе пиперо, и после се става на тенџере, у зајтинче, се прže. Па супер, значи ние цел ден вака ќе се занимаваме. Цел ден Сега се јас ќе ви правам друштво цел ден и заедно ќе печеме и Кога после ќе дојде при ќе крај, љупиме и- ставаме малку. а на крај ќе јадеме. На крај ќе јадеме. Добро. Приказните од соседството велат се едни од најинспиративните. Во нив се кријат многу мали тајни на вкусовите, создавани преку споделување на искуства. Сега треба таа црна да се чистат убаво. Добро? Ќе смелим после на машината. И ја ти убаво евер. Вие научивте да прави евер? Да. Ве прашуваше или како? Па прашуваш, што они на Албанија не прават ајвер. Јас ка виде тие другарки ка правиш ка одеше негде на мала. И не мене ме фати мерак. Од првата година сум правила евер. Може ли да ми кажете што сте научили некоја традиционална храна која што се готви во Албанија овде од другарката? Нешто она што готве там таа храна, на нас не нареса. Ние повеќе на пржена храна, она повеќе варена, по-здрава храна там јадат. Заедно готвите некои такви јадења? Само земници си правим заедно и некој благо, некој торта, така си правим заедно. Во збориш македонски, колку време ти требаш да го научиш? Еми јас 7 години полни става 10 октомври што сум тука, ама за скоро време јас свати јазик. Ти многу убаво, ми се ареса јазик. Чистим убаво. Ја врати назад? Значи не ме бива мене за... Треба Еми на малку градски сте. малку на вода да се изчисти убаво. Во оваа приказна има многу што да се сподели. Меѓусебно да се научи за едната или за другата култура, за традицијата, да се внесе нов зачин во храната што ја познават, или едноставно да се зголеми менито со некои нови вкусови. По благ ке еверот еден машко работат така. А овде машките не работат евер? Не работат. А? Не. Зошто? Повеќе женски. Децата ваши зборуваат македонски, албански? Зборувам, моите деца зборува многу убаво албански. Големата 99 на 100 знаа перфект за албански. Не. Ти Само гледај две камера. збора. Кога идат лето да земат компир, патата сам научил од Неќе да учен бе малку Шиптерте важни се и- праван тие. Ка беше нейни тато тука, ка ме пита за мој маж, он беше по Габи, јас кажа капурда и само толку знам две збора да кажам. Која е традиционална храна во Албанија најчеста која што ќе готвите? Еми исто ми е храната. Значи, исто јадене, само ние не правим... Не пршим така, например, да туриш под пршкане, бобчи и такви работи, не турим. Ние така варена повеќе. А од македонската храна која ви е највкусна, која Највкусната ми е сарма. сарма? Да. Па тоа македонска храна не е. Најубава. Во Албанија не се прави сарма? Ми се прават, ама сега тие години, последните години, там си научени, пример. Си има... На кој начин, која е разликата меѓу сарма направена овде и сарма во Албанија? Тука малку повкусно и повеќе зачин се турен. Ние на Албанија толку зачин не турим. Пирка ме вика дека е многу вкусна. Алал да ти е сладка. Смеам? Треба да насолиш малку, да е повкусна. Па нели сега рековме дека Без сол поздрав. без зачин и без, нели поздраво овие? Или Сол може, не може, например, многу зачин да туриш. Секакви зачинови нема ни вкусно да бъркаш там всичко. Ајде, ајде, ајде сега да оставим там да се пъркат. ајде. Ајде, браво. Јас сега малку да помогнам, може ли? Може.
Валја нема да направам белја. Няма да правиш беляк, да си знаеш. Сега да те прашам, сопругот твој, каква храна сака да му готвиш? Албанска, македонска, што сака најмногу? Најмногу сакате да на бурек што правам јас с оре, сукени корек и печен. Тоа од Албанија е? Од Албанија многу убаво. А има е па уште еден бурек што правам uz вршник на огин вонка. Тие најмногу го јаресе. Што има тој што е различен од бурекот во Македонија? Па тај се пече на вршник по... На огин вонка, по-убаво. Јајце, млек, треба на секој коре да се пече, а другиот што сукени коре што печен, таа уште повкусно сторе. Од нашиот бурек немја по-вкусен. А знаете да го правите? Јас Не сам пробала, уште не сам пробала да правам. Мама сам гледала как прави, И стоат мачна на неа. Викаат мачната има многу работа, ама ако сакаш, Па веројатно за секоја храна да биде вкусна треба повеќе и внимание. Внимание, да. И повеќе работа. Имаш ли донесено нешто од традицијата на албанската храна овде во Македонија? имам донесен, имам боб. Донесен има еден шарен боб, носен од Албанија, што лозат Граф. Граф. Што лозат на пченка, има еден големи зрна, што повеќе го користим на Албанија само за Нова година и за Божик. Овде уште колку имаме? Уште малку, сака оставам Уште 20 малку минути секој. шекер, сол, малку макдановско му оставим и прекрај се. И при крајта семки ставаме Зошто? Повкусен да си. за повкусно да има. А сега ќе дојдете ли од вашето сирење да пробаме со евера? Каде свирење, топла евер и лепчек и си најаден. Вложениот труд, споделените заеднички моменти, надграденото пријателство, сето тоа е уште едно парче во мојата потрага по рецептот на добриот вкус. И тука сме сега на крај, а? Да, прекрај сме. При крај, да. Сега да пробим. Да пробаме. Да. Да пробаме. Прекрасно. Фала многу. За добрата храна треба и добро пријателство, така? Да, така. Ако нема пријател убаво, не одат ни храната убаво. И додека јас трагав по уникатниот вкус на храната, сосема случајно дознав дека овде во Македонија на надпревар на вкусовите се најдобрите светски готвачи. Тоа беше одлична можност да ги прашам дали постојат предрасуди за тоа кој ја подготвил или пак за тоа од каде доаѓа храната. You know, every region, every country, they have the different culture, the different food. So you will try always what the country will give to you. And the preparing, it's very important. Preparing. In Mongolian food, in American food, maybe also in Macedonian, it's a traditional food. Istanbul, Turkish, it's also so many traditional food have. But I think so. I think it's about today. It's one world, one way. We need it's some products is very important. It's also in the food. It's very balance of the. Дали храната, ако ги помешате вкусовите на различни култури и традиции во една храна, ќе добиете подобро и повкусно? Depends where you are. So a lot of time I try when I was working in Hong Kong, example, I make the Italian food with Asian aroma, and that's amazing. But if you go, example, to the Middle East, you cannot compare this. Because in the Middle East, it's the culture is different, and they don't like everything. So you have a lot of time. You have a problem with the customer and whatever. So the culture is totally different. So that's why all time when I go in some country, first of all I study the country, and after I make the properly cuisine about. Кога станува збор за овдешните култури и традиции, мислам дека многу повеќе на ова можат да ми одговорат легендите на балканската кујна.
Велат, малите тајни на големите мајстори го создаваат најдоброто. Ja mislim da ne postoje predrasude. Ja osobno kad negdje idem, bilo kuda u svijet, uvijek volim doći u neku zemlju i probati njihovo nacionalno jelo. Na taj način upoznam i kulturu tog naroda, standard, navike, običaje. Svaki turista koji dolazi u vašu zemlju ili u bilo koju, pa i ja kada putujem, želim da probam isključivo nacionalnu kuhinju. Ако ги помешате вкусовите на различни култури и традиции во една храна, ќе добиете подобро и повкусно. Za musaku kaže jedna priča da je jedan sultan, kada mu je kuhar napravio musaku, da je on od tog mirisa pao u nesvijest. Dakle, to je jedna priča. Ali danas te musake ima toliko da se već ona možda izvorna, toliko promijenila da mnogi kuhari nešto ubace nešto svoje, dadu nekakav svoj okus, namirnicu. Ako ja spremam neka nacionalna jela Srbije ili steva isto ex-Jugoslavije, mi uvijek prilagođavamo to jelo da, na primjer, prihvati Rus, da prihvati Nemac, da prihvati neko od naših, da kažem, gostiju u restoranu. Da. Ali ne možemo da stavimo ljuto, jer bi on prvo kad proba gurmansku pljeskavicu ljutu ili gravčana tavče ili nešto drugo. Tako da uvijek postoji taj neki balans i savjet među kolegama. Mi smo imali jednu sreću ili nesreću što su ovi krajevi, ove regije, kako sad kažu to popularno, bile toliko godina pod utjecajem, dakle, turske kuhinje, pa onda ne znam gore mađarske kuhinje, pa austro-ugarske kuhinje, pa tamo dole Dalmacija, talijanske kuhinje. Dakle, to je bio jedan veliki miks, a stvari to je jedno veliko bogatstvo. I to je ostavilo i traga i dan danas. Храната е и вкус, но и бизнис. Добар дел од производителите на храна на пазарот веќе нудат продукти кои по својата структура треба да ги задоволат вкусовите на различните култури и верски традиции. Azijska kuhinja je ta koja što u cijeloj svijet je mnogo vlijatelna. Znači, porano beše italijanska, koja ja smatram kako jedna od vrvnite kuhinji u svijetot. Ali vikam, zaradi internetot, zaradi sama edukacija na ľudjovo, mladive se tije koji što saka da probat nešto novo. Nije, postari sme malku za tije, ne sme toliko za takvi rabati, ali mladive se tije što saka da probat. I onda patula. I od tije patuvanja pa ke vidat nešto, ke probat i ke saka da go napravat tu kakaj nas. Ali mislim da kao principijelno se dvižime vo dobra nasoka. Значи во прашање повеќе е навиката, отколку некаков тип на предрасуди кон потеклото на храната. Во создавањето и негувањето на квалитетниот вкус на храната, најважни се готвачите. Сакав да видам, дали тие професионалните готвачи низ својот образовен систем го негуваат тој експериментален дух на различните гурмански традиции. Имаме многу убави примери на етнички соживот во нашето училиште и најдраги ни се оние кога некој ученик македонец или албанец или бошњак или србин или влах или ром ќе отвори свој ресторан, меѓутоа ќе ги земе и своите другарчиња кои што се од различни националности и тие заеднички почнуваат да го градат својот бизнис благодарение на оние ученички заеднички поминати денови и професионалната пракса и на надградба што ја стекнуваат во нашето училиште и во 200 компании каде што тие изведуваат практична настава. Овие ученици овде знаат дека најголемиот дел од храната, продуктите се заеднички, создадени од природата, која е заедничка. Значи, за добриот вкус, важна е креативноста на готвачите. Во самиот проект, значи, ние пријавивме дека ќе изработуваме мултиетнички готвач. Тој готвач го изработија ученици, составени, значи, од работна група од повеќе националности. На сите ученици им дадовме задача прво, значи, да пребаруваат рецепти и да осознаваат од своите баби, тетки, мајки, ги собраа рецептите, после ги селектиравме и ги комбиниравме, значи, во мултиетничкиот готвач. Ете, по едно карактеристично јадење од секоја мултиетничка нација. Во мојата потрага дознав дека на патот на храната има многу пријателство, многу доверба. Одам по уште едно парче заедничка вредност во рецептот за добриот вкус.
За добрата храна, за добриот вкус, секако дека најважен е здравиот продукт, а него го има каде, ако не во еколошки чистиот дел на Македонија во Струмица. Затоа сум денеска овде. Како иде работата? Видам како иде. Беремо, мачмус. Ова е веќе за берење, така? Да. Може слободно? Може. И ова втората? Да. Знам и ја по нешто. Па добри, убави краставици. Само тие се по-големи за карнашон баш. Па добро, може ти за салата добри. Може. Кои доаѓаат да купуваат? Од Скопје албанците. Доаѓаат? Да. И сакаат, немаат проблем да доаѓаат да купуваат од овде? Не. Како функционирате со нив? Па добро. Чекаме да доаѓаат, мора некој да дојде да ги земе. Сега да прашам, важно ли им е на луѓето, например, на кого ќе ги продадат овие краставици? Дали се албанци, турци или На производител баш и нема. нема е важно? Нема важно, важно е да се Важно е да се се откупи да се. и да му даде пари тој што ќе. Да. Овде имаме тиквици, така? Да. Овде само тоа се одгледувате или се менуваат културите? Тоа е втора култура. Првата? Првата е љути пиперки. Љути пиперки. Да. Кај одат тие? Тие одат за извоз во Србија и во Косово. Да. И тука станат за нашиот пазар. Вас важно ли ви е на кого ќе продадете? Не ми е важно. Важно ми е кој ќе ми даде пари. Проблемот е во парите, не е проблемот во ништо. Оти тука некој плаќа на 15, на 30 дена, некој плаќа овие Скопје плаќаат одмак кеш. И секој, па ние треба да купиме југре, треба да купиме нафта, треба да купиме тоа. На 30 дена работници треба. Тука видов дека земјоделската мака е голема и во нејзе нема никаков простор за било какви етнички или пак верски предрасуди. Најважно е производот да се произведе и да се пласира за добра цена. Тука подолу веќе ги има откупувачите кои што се дојдени од Скопје, претежно етнички албанци, сакам да ги видам и нив. Производителите од Струмичко, без разлика на нивната верска или етничка припадност, се подготвуваат за продажба на денешната реколта. На влезот од Банско, секој момент треба да стасаат откупувачите. Идам во Скопје, јас исто како сум во Струмица. Отивам круг на луѓе добри. Некои ги изборат така, за мен се добри луѓето многу, не битно што нација е. И овде Турција зима овде од Банско и они се добар народ. Нема лошо кај них. Некој пат тоа ако зем повеќе тикви ми ја дава на 80, да речеш на големо, оти само земат овие луѓе. Они сега доаѓаат, нели бара тиква нема, ај викам пејце. Нека има и он нека живи. Од доаѓа од Скопје така и треба да заработи некој динар. Па берекето што доаѓа тука. Ја купуваат. Они со нас, ние со нив. Добро е, се разбереме. Има ли заедна живеачка? Берекет. Приказните од соживотот, од пријателството, овде на крајниот исток во Струмичко се секојдневие. Некои индивидуални, други пак градени низ колективната свест. Дончо и денеска пред зајдисонце ги чекаше своите пријатели, етнички албанци од Скопје. Здраво, живо, како сте? Добре. Стигнавте? Како по патот? Добре. Здраво. Добре. Убаво. И луѓето се задоволни што ја земат и секој ден товарат. Нормално се. И така да соработката, соодносот не е добар. Односот меѓу албанците и ние сме одличен. Колку време се познавате? Се познавам некои 5-6 години, 7. За да познате случајно или вака? Ви работата на това. И каде сега овде ќе товарите вове, ја носите во Скопје, пото? Пото фанташки, после се продава на голем. Што е пресудно, што е важно? Доверба меѓу себе да се изгради? Па нормално довербата. Довербата е најважно. Односот. Да. Значи довербата меѓу до сега Не сме имали тоа. најво добар ред. Нема никаков проблем. Добро е да не ве задржам многу, да товариме. Да, благодарам многу. Да имате голем успеси. Да. Во мојата потрага дознав дека на патот на храната од нивата, преку тезгата и кујната, па се до трапезата, има спој на многу различни култури, многу различни традиции.
Тоа е и зачинот на добриот вкус. Предрасудите не се добра работа. Обидете се да ги напуштите во секој поглед. Овие луѓе тоа одамна го направиле и затоа се на нашата страна, на истата страна. Се гледаме следната недела.